Во организација на Обштинската организација на Црвениот крст во Делчево, утреки се реализира првата крводарителска акција за 2014 година. Акцијата, како и обично, ќе се спроведе во соработка со Институтот за трансфузиона медицина Скопје и Службата за трансфузиологија при Здравствениот дом Гоце Делчев. И овој пат делчевчани ќе ја покажат својата голема хуманост, дарувајќи ја својата капка крв, која живот значи. Крвта е незаменлив лек, секојдневно потребна за да се продолжат многу животи, па затоа дарувајте мал дел од вашата крв. Инаку Делчево и понатаму останува меѓу градовите лидери со бројот на соберени крвни единици. Годишниот план по бројот на жители за општина Делчево изнесува 730 крвни единици, но делчевчани секоја година го надминуваат годишниот план. Во минатата година соберни се 1043 крвни единици или соберни се 313 крвни единици повеќе од предвидениот годишен план.